Здраво, другари! Добре дойдохте в жално видео, ке кажем. О, фак. Буквално плачев я и нива моментално, защо... Не знам ли го знаете PewDiePie, кои не го знаят стали. Само на, пред два дена или три, така нещо, направи видео, дека изгуби 600 000 субскрайбери. Я викам, изле само на него му се случи. Но, ние изгубихме 190. Буквално сега сме на 68 субскрайбери от 258. Сладам, не знам, ние и Нино сме много шокирани, буквално пробелихме на YouTube. Много, много луги имат приятно видео, дека изгубили субскрайбери, някои имат изгубено по 1000, някои по 6000, някои по 400, някои по 200, някои по 100, някои по 24. Сладам сега не ме некако много ясно. И видос на Twitter, YouTube вика дека е само е обичен глич. Али глич ваков не, свадно не е убав да биде. Пошо 190 луги не се малце. Не се много, али не се не малце. Пример, ако бяхме на 900. Или 810. Овие 190 луги, шо моментално ги изгубивме, не бяха шансата за 1000 субскрайбери, фактички. Общо зборам. Не, ако бяхме нещо близко до 1000, али си пак. Тада, не, много съм нервозен. Нямате поема буквално. Ако ми видите фасата, ке падне тук кума, шо съм цирен като пиперка. Що биде красито се. Така да не знам, може, се надам нека YouTube, кога ќе фикснат гличот или шо и да е, ќе ми вратите субскрайбите, ќе ни се вратат 190 луѓе. Се надам нека ќе ни се вратат 190 луѓе. И, исто така сакам, исто да кажам за PewDiePie, што му се случи, изгуби 6000, нека му се вратат и на него, зашо човекот, и он беше нервиран, кој што може да видите, от 46 милиони, се врати на 45 и стварно не е убаво така работа се случуваат. Не е обичан ниче, например, да не може да отвориш видео некои така работи, добро. Ке сватев. Али губенија се обстрели, стварно не е нещо убаво, како да објаснам. Не знам како стинало да бъде глич, но се надам нека ќе биде фикснат преди да ги изгубиме и нашите 68, што не стана. И тоа е. Тоа е за днешната епизодия. Извинете ако няма много видео. Малце сме зафатени, например, бяхме со интрото зафатени, што го правевме. А сега некои други работи, така да утре ќе имаме видео со Нино играње, кога ќе бидам кај него на гости. Ке имаме јас само Minecraft видео, не знам баш како ќе испане, како што сум сега ја и он малце изнервирани, зависи како ќе биде. Но, ајде со среќа да продолжиме барем, како што реков, да се гледаме барем 100, не може сите, мако, 190, барем 100, барем се вратиме на таа бројка 1-0-0. 1-0-0. Што бевме многу подалек од 190. Многу подалек од 190. И многу подалек од 68, тоа што сме сега. Така да, тоа е тоа за днешното тажно видео. Пробав со Нино да го снимам преку Skype, али... Зашто преку телефонот и преку камера, ако снимаме и ако Skype ми е уклучен, не можем, го ја кикна фактички, го исклучи. Му кажа дека ќе му звонам за кога завршам, така да... се гледаме утре со Minecraft видео, ако успам. Да снимаме, ако успеем да снимаме. Ако не, стварно не знам. Ке снимаме нещо. Я молям никога ќе вратам овие 190 субскрайбери. Ако треба ке... Не знам што ќе направам. Ако треба ке ке YouTube, канцеларија ке се кара. Ке направам тоа. И ако се мал број. Ако се fucking мај број. Што кажа? Мал број. 190. За мене се сепак много, што сме... Уште сме почетници. Я не сме уште почетници. Да беше барем година, две. И да бихме на 200 субскрайбери, ке сватев. Али ова веќе стварно не е фер. Така да не знам што ќе се случи, но се надам дека ќе си гледаме 190 субскрайбери. И се гледаме утре со ново видео. До видување!